дека сите акти на Обединетите нации велат дека може да се прифати отпор воен само ако постојат неподносливи услови на живот и владеење, unbearable conditions of life and governance. Никогаш нема да прифатам, може да не се согласите со мене, дека военото решение треба да се прифати. Не. Ако е така, казус бели или причина за конфликт во сите европски држави има многу. Значи, господине Кадри, еден победува на избори. Зошто некој би сакал да победи на избори, ако тој не може да си ги избере коалиционите партнери?